Гледате Еден на еден, овозможено од Golden Art. Дом, не само стан. Перо, ме интересира, озбилно те прашувам, лично ме интересира, како се стига до NBA во смисла, знаеш кој аспект? Менаџер ли ти се јавува, клуб ли ти се јавува, скаут ли ти се јавува? Кој ти кажува заинтересиран е за тебе Орландо, пример? Па, како се вика, треба нешто да изиграш, знаеш, за да те видат прво. Така. Да. Тебе кај те видоа, пример, на една конкретна утакмица или на тренинг камп? Не, во текот на цела сезона имав две шанси да бидам во NBA, не отидов и сега третата, Мишко Ренатовиќ, мојот менаџер, имаме некое правило, после 10 сат не се слушаме. Добро. Пошто до 10 сат, ако бил некоја понуда, ќе било до 10 сат. Точно. После тоа може да си спиеме, одмараме. И едноставно ми звони во 11 сат. Ја викам, има некој проблем, требаше да потпишам нешто со Барселона тогаш. Шо викаш за NBA? И јас помислив на 31 да идам во NBA, ме закуцаваа таму. Ама не сакав да бидам од оние, знаеш, имав шанса. Да, ја ама може не отидов. Така да, одма прифатив. А кои беа двата клуба претходно што те бара? Орландо, стварно, така? Орландо беше и првиот пат од драфт кога се повлеков. Која година беше тоа? Се сеќаваш? Од драфт е 2002. 2002. Многу коса имав. Да, и да. Добро. Мислам, и тоа знам како ти е. Коса тогаш. Знам како ти е, те разбирам. И добро, одиш, да речеме, Атланта и треба веројатно да те видат, така? На лице место. Не, не, све ти е договорено таму. Да? Они те гледале, имаат скаути, имаат Значи, они се решени кога ја даваат понудата. Се јават, идеш таму, само од почеток, таму се нов систем, колку год да си искусен. Мене секогаш ми било, еј, нов тим, нови играчи, нов стручен штаб. Си тежок да почнеш од старт да веруваш на луѓе, на тренери, на Па на луѓе, на луѓе. На луѓе, така? Да. А се привикнуваш, ипак ова е спорт, различни карактери, една е топката, со една цел да се победи. Со една топка се играат утакмици? Да. А да, на многу тимови им треба 12 топки. А, да, точно. Посебно ако Коби Брајант е во тимот, тогаш една е, ама само за него. Па доволно тогаш. Да, тоа си е доволно. Знаеш дека ќе освоиш титула тогаш. И како изгледа тренинг во NBA? Спореди го со тренинг во Работнички, во Никол Ферд, не знам кај се играло. Повеќе се тренира во Работнички него во NBA. Немогуче. Да, во NBA нема тренинзи. Немогуче. Цело време, дури јас идев на индивидуални тренинзи, немаше што да се прави. Чекај, не тренира тимов нешто? Па цело време патуваш. Значи нема време кога да се Нема време, едноставно подредено е све на играчите. А филм, она што го викаат филм, демек гледање видео? Пред утакмица. Абе, го правиш како многу лесно да е вака. Додека стигнеш е тешко, после таму е лесно само. Добро.